Во своето прво претставување пред јавноста како кандидат за градоначалник на Штип, Иван Јорданов од Штип ја промовираше својата изборна програма, базирани на 10 главни столба. Економски силна општина за подобар животен стандард на сите сограѓани, кои ќе ни бидат основен двигател на општинската работа. Си поставивме висока цел да создадеме дигитална општина, која ќе биде во функција и во интерес, која ќе се доживува единствено како сервис на граѓаните. Ќе се заложиме за унапредување на урбаната инфраструктура, за да обезбедиме поквалитетен живот за сите категории на граѓани. Образованието има обврска да го направиме современо и соодветно не само од наставен, туку и од технолошки аспект, и на сите деца и млади да им обезбедиме еднакви можности во образовниот процес. Доколку ги добие изборите, Јорданов општината ќе ја доближел до граѓаните. Ка прв проект ќе биде оној проект кој што не бара финансиски средства, а тоа е да го подобриме пристапот према нашите сограѓани, начинот на кој што општината ќе функционира, реорганизацијата на институциите под локална самоуправа, јавните претпријатија и општинската администрација, да бидат сервис према граѓаните. Сите овие работи не бараат финансиски средства, туку бараат реорганизација и поинаков пристап на решавање на секојдневните обврски спрема граѓаните.